Божи благослов, почитувани слушатели! За денес имаме една порака од еден наш брат во Христос, Тони Пакер, од Бристол, Англија. Today I want to share with you about my friend Jesus who changed my life. Денес сакам да споделам со вас за мојот пријател Исус, кој ми го смени мојот живот. As a young man, I had everything, a good job, a car and money. Кога бев млад човек, јас имав се: добра работа, кола и пари. While out with my friends, I was happy. Додека бев со моите пријатели, јас бев среќен. Life was good for me. What else did I need? Животот ми беше среќен. Што уште ми требаше? In the quietness of my bedroom when I was alone. Во тишината на мојата спална соба, кога бев сам, my life seemed empty. Тогаш мојот живот изгледаше празен. One Sunday after being out with my friends for most of the day, една недела откако бев излезен со моите пријатели скоро цел ден, I was walking home and thinking what was life all about. Кога се враќав дома, размислував што е целта на овој живот. This emptiness was growing inside of me. Оваа празнина растеше во мене. As I was passing a church, поминувајќи покрај една црква, something, нешто, made me enter, and as I sat at the back, ме натера да влезам и како што влегов, седнав најназад. People were singing and seemed happy. Луѓето пеа и изгледаа среќни. Then a man stood up and opened the Bible and spoke from John 3:16. Потоа стана еден човек и ја отвори Библијата и зборуваше од Јован, 3 глава, 16 стих. For God so loved the world that he gave his only son. Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син. That whosoever believed in him will not perish, but have everlasting life. Та секој што верува во него да не загине, туку да има вечен живот. No one had ever told me about this love before. Никој и никогаш не ми спомнал пред тоа за таква љубов. Did this man Jesus really die on the cross for me? Дали овој човек Исус навистина умре на крстот за мене? Something was happening to me. Некои работи се случувале за мене. I thought, I'm not a bad person. I'd never done anything really bad. Јас мислев дека не сум толку лоша личност. Немам никогаш направено нешто лошо. It made me sit up. I wanted real life, and that night I asked Jesus, if he can give me real life, I wanted it. Тоа ме направи да станам и да посакам вистински живот. И таа вечер го прашав Исус како може тој да ми даде вистински живот кој го барам. Барав. Over the years I have learned how to love Jesus more than ever. Со годините јас научив како да го сакам Исус повеќе од се. I want to ask you all today. Сакам денес сите да ве прашам. Has anyone told you that Jesus loves you? He cares about you and you are special to him. Дали некој ви кажал дека Исус ве сака и се грижи за вас и дека вие сте посебни за него? Why? Зошто? In a few months it will be Christmas. Jesus was born as a savior of the world. По неколку месеци ќе биде Божик. Исус беше роден како спасител во овој свет. Then comes Easter. Потоа доаѓа Великден. We remember that Jesus was crucified on the cross for your sins and mine. Ние се сеќаваме дека Исус беше распнат на крстот за твоите гревови и за моите. But that's not all. He was taken and put into a grave, and on the third day he rose again and is alive. Но тоа не е се. Тој беше однесен и ставен во гроб и на третиот ден воскресна. Тоа е жив. You see, our Savior is alive and is with us each day. Гледате, нашиот Спасител е жив и тој е со нас секој ден. My life gradually changed as I read the Bible and I wanted to tell more people about this Jesus, my Savior. Мојот живот постепено се менуваше како што ја читав Библијата, така што сакав да им кажам на повеќе луѓе за Господ Исус, мојот Спасител. You see, His love is unconditional. It doesn't matter who you are, what you have done, he loves and he cares about you.
Дали ја гледаш неговата љубов која е безусловна и не е важно кој си ти и што имаш направено, тој те сака и се грижи за тебе. For those of you who already know Jesus as your savior, how is your walk with him? За оние кои го познаваат Исус како нивен спасител и кои одат со него, maybe you have lost that love you once had for him. Можеби ја имате изгубено таа љубов кој што некогаш сте имале за него. Maybe you think that just going to church is enough. Можеби мислите дека одењето во црква е доволно. Let me tell you right now, he loves you. You have been chosen. You are special. Да ви кажам веднаш сега, тој те сака. Ти си избран, беше избран, ти си посебен. And he cares about you. Тој се грижи за тебе. John 15, verse 16 says, Во Јован 15-та глава 16-тиот стих вели, You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit, fruit that will last forever. Вие не ме избравте мене, но јас ве избрав вас и ве поставив да одите и да принесувате плод и вашиот плод да остане. When was the last time you spoke to someone about your savior? Кога последен пат си му зборувал на некого за твојот спасител? To see a smile on their faces when told someone loves and cares for them. За да видиш насмевка на неговото лице кога на некој ќе му кажеш дека некој се грижи за него? How are people going to hear if we do not tell them? Како ќе можат луѓето да слушнат ако не им кажеме? There are so many people out there waiting to hear the gospel. Има толку многу луѓе надвор кои што чекаат да го слушнат евангелието. I was in a village in Serbia a few months ago giving out tracts and a lady said to me. Јас бев во едно село во Србија пред неколку месеци и дадов еден трактат на една жена која ми рече. Why hasn't anyone told me about Jesus before? What has taken you so long to come? Зошто досега ми нема никој кажано за Исус, што ве задржа толку долго за да не дојдете? How will they hear if we do not tell them? Како тие ќе слушнат ако ние не им кажеме? Luke 10 and the first three verses. Во Лука 10-та глава, 2-тиот и 3-тиот стих вели: Jesus speaking to the people and telling them, "The harvest is plentiful, but the workers are few." Исус им зборува на луѓето и им кажува дека жетвата е голема, а работниците се малку. Then he says, "Go, I am sending you out as lambs amongst wolves." Потоа тој им вели: "Одете, јас ве праќам како јагниња меѓу волци." Matthew 22 verses 37 and 38. Потоа во Матеј 22-та глава 37-миот и 38-миот стих се вели: The two great commandments. Ова се двете најголеми заповеди. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and great commandment, and the second is like unto it. Love your neighbor as yourself. Љуби го Господ твојот Бог со сето своје срце и со сета своја душа и со сета твоја мисла. Тоа е најголемата и прва заповед, а втората е љуби го твојот ближен како себе си. This is a little harder to love others as we love ourselves. Ова е малку потешка заповед да го сакаш твојот ближен отколку што се сака самиот себе. John 13 verse 34 says. Во Јован 13-та глава 34-тиот стих Исус вели: Jesus says, "A new commandment I give to you, that you love others as I have loved you." Ви давам нова заповед да се љубите еден со друг, како што јас ве љубев вас, така и вие да се љубите еден со друг. As I close, I am here in Macedonia. Јас сум при крај на мојата порака, тука сум во Македонија. You here are very special to me. Вие сте посебни за мене. It was 50 years ago that I felt Jesus calling me here to share his love, but never arrived here. Бидејќи јас бев тука пред 50 години, тоа беше кога јас го почувствував повикот на Исус, кој ме повика да ја споделувам неговата љубов. Why? Зошто? On the way here to Macedonia, I was arrested and put into prison in Podgorica, then called Titograd. На патување кон Македонија, јас бев уапсен и ставен во затвор во Подгорица,
тогаш го вика Титов град. They found Christian tracts and Bibles in my car. Тие најдоа христијански трактати и Библии во мојата кола. It's a long story, but his love and faithfulness has kept me over these years. Тоа е многу долга приказна, но тоа е неговата љубов и верност кои ме држат преку сите овие години. There have been hard and difficult times. Тоа беа тешки времења. I have let my Savior down many, many times, but he is so faithful and lifted me back up. Го имам оставено мојот Спасител многу, многу пати, но тој е многу верен и ме воздигнува повторно. He will do the same for you. Тој ќе го направи истото и за тебе. Please remember. Те молам, запомни. God loves you. Бог те сака. You're special. Ти си посебен. And God cares about you. И Господ се грижи за тебе. Amen. Amen.